Почитувани гледачи, добро утро. Време е за 24 од Сесрце. Прв работен ден и денеска една ведра тема за почеток на 24 од Сесрце. Верувам дека ќе уживате во денешниот разговор, добро освежени и одморени од викендот. Никако се надоврзуваме со темата за која што денеска ќе разговараме, затоа што за она што разговараме се случува во природа, се случува секогаш на убави локации, а денешната тема предпоставувам дека кај многу вас можеби ќе пројави и интерес и вие да бидете дел од она за што денеска ќе зборуваме. Всушност ние денеска ќе зборуваме за видео фестивал за планинско трчање. Меѓутоа покрај тоа ќе го опфатиме и планинското трчање, планините, убавините и сето она што ова планинско трчање го нуди. Во нашето студио за оваа тема денеска разговараме со директни учесници на планинското трчање и на овој фестивал. Во студиото на огромна чест и задоволство Трајче Панковски, ултрапланински тркач, и Тања Пенева исто така ултрапланински тркач. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро. Како што напоменав, веднаш после викендот, веројатно можеби некои веќе и биле на планина, имале убав викенд, прошетале во природа, ние разговараме за видео фестивал за планинско трчање, еден навистина интересен настан кој што ќе се случи на 22 април, овој месец за неколку дена. Да. Тоа е веќе задутре, да, за два дена и во киното Фросина од 18 часот започнува овој видео фестивал. Ете, за самиот почеток, ние ќе поразговараме за планинското трчање секако, меѓутоа да кажеме, за како фестивал станува збор? Овој фестивал е наречен Луѓе како нас, под тој назив, специализиран фестивал во рамките на ЕХО фестивалот за планински филм. Го направивме овој фестивал веќе втора година, кој што е посветен исклучиво на планинското трчање за да се промовира овој спорт кај нас во Македонија. И има 12 филмови кои ќе бидат прикажани оваа година од повеќе од неколку земји од светот. Интересни филмчиња, некои се пократки, некои се подолги, кои што од разни аспекти го покриваат планинското трчање и се обидуваме на тој начин да им го приближиме на потенцијалните луѓе што би биле заинтересирани да се бават, а и тие што не би се бавеле, барем да се запознаат да видат кои се тие убавини со кои што ние се среќаваме кога трчаме во природа. Да, и на самиот тој начин да ги мотивирате и вие да дојдат да бидат дел и никако не ли да се направи промоција на планинското трчање. Ние би сакале да се придружат, се, од див зависи. Да, ние и во текот на разговорот од колегите од Риджа ќе побараме доколку се подготвени материјалите да погледнеме некои инсерти од овие филмови кои што веројатно самите планински тркачи ги подготвуваат, нивното искуство го пренесуваат на видео. Да се направи филм за нели некој вид на документарец или друг тип на филм кој што би го приближил планинското трчање не е баш така лесна работа. Значи прво треба да знаеш и самата материја, како изгледаат тие трчања и тркини с природа, и второ треба и техника, да знаеш и тоа навистина да го осмислиш, да го представиш, да биде навистина добро прикажано, а теренот кај што се снима е честопати тежок, непристапен, не може некоја техника покомплицирана да се однесе таму. Во последно време многу се користат оние мали хеликоптерчиња, дронови и GoPro камери, така да сега е сепак полесно така луѓе што се трчаат со можеби со комбинација од 2-3 камери, навистина да се направи некое добро дело. И во фестивалов имаме неколку такви филмови кај што луѓе, нели, го направиле тоа самите, но има и посериозни проекти кај што цели екипи учествувале во изработката на некои филмови. Така, веќе гледаме инсерти, ова е од Крали Марко трката? Ова е филм од, да, од Крали Марко минатата година, филм на Игор Јовановски, кој што ќе биде, ова е дел од филмот, ќе биде прикажан на нашиот фестивал. Значи имаме и два наши филма од Крали Марко и од УТМБ на Јовица Јованчев и на Листена, што го снима кога учествува Лани на тие трки. Да. И имаме други филмови од Америка, од Данска, од Турција, представуваме некои трки така. Значи имаме гости од странство кои што исто преку своите филмови ќе прикажат и својата приказна и видувањето на планините. Па фестивалот и се вика Луѓе како нас, прво дека и ни сам целиот свет препознавме луѓе кои што многу слично на нас се одешувуваат на слични работи, уживаат во природата, во трчањето и некако баш како да се како нас, само живеат на друго место и со тие работи се занимаваат, си ги делиме, си соработуваме меѓу себе. И едното идеја за зошто да се нарече фестивалот е тоа, а втората идеја зошто да го наречеме Луѓе како нас е сакаме да потенцираме дека секој од нас
Значи, било кој човек може да го прави ова, прво рекреативно, ако некој многу му се допадне, сака да се трка сериозно, може да вложи многу и да постигне очни резултати. Токму така, Тања, како започна вашата приказна со ултрапланинското трчење? На кој начин вие добивте љубовта ете да пристапите кон овој спорт и да бидете дел од ултрапланинските тркачи овде кај ние во Македонија? Јас како влюбена во планините, на тој начин и во планините ги запознав целата таа екипа која што трчава кај нас, нели, по планини. Луѓе како тебе. Луѓе како, да. Се случи 2012 година моето прво учество на Крале Марко Трејл. Тоа беше веќе втора година како се организираше Крале Марко. И јас бев само на 31 чинам тогаш, така беше. Само. Само. Да, моето прво трчање во планина беше на 31 километар. И толку требаше. Ми влезе живијата и продолжив да се дружам со сите нив и постојано да трчам по планини. Што е нешто најмногу те воодушевува кога се наоѓаш во планина и кога си со ова интересно и секогаш добро расположено друштво? Уф, многу работи и секогаш нови работи, секоја трка ново искуство и не би можела нешто посебно да издвам. Навистина секоја трка има нешто свое. Негде е борбата со себе, издржливоста, негде тие нови познанства што ги стекнуваме. Еве, сега ми дојде на ум, минатата година во април бевме во Изник, во Турција. Трчавме, јас бев на 80 километри, таму запознавме луѓе од целиот свет. И ете, тие луѓе гостуваа и ке нас оваа година, изминатата 2014-та, на Крале Марко. Имавме луѓе од Дубај, од Турција, кои што ги запознавме таму. И многу, многу работи кои што ме привлекуваа да продолжам со ова. А самото уживање во природа и сите тие убавини што не ги нуди, нели? Сега кога имаш можност да ги погледнеш филмовите кои што сите оние собрале храброси да ги направат и сакаат на тој начин да ги прикажат на останатите кои што досега не дошле во допир со планинското трчање, кажи ми, може ли тоа искуство барем ете толку накратко да се пренесе на видео или сосема е различно во природа? Различно е, но многу од моментите може да се пренесат секако. Секако зависи што сака филмот, нели, на што е целен, дали да биде представен настанот, дали да биде представена некоја лична приказна. Може сегменти секако да се представат, иако тоа се многу лични работи кои што дури не може да се доловат со зборови на слика. Тие борби кои што ги имаме во себе додека трчаме. На трече, токму така, тие борби кои што ги имате во себе не може толку лесно да се пренесат никако, само се доживуваат. Меѓутоа, еден на вистина убав начин за промоција на овој спорт и како дел од оно што ете, оние кои што не биле не може да го видат, па да се пренесе на еден мал, сосема интересен начин кон публиката. Кажете ми, вие задоволни ли сте од тоа, ете, Тања, имате ве релативно како нов планински тркач овдека во Македонија. Од тоа колку младите се преклонуваат кон овој вид на спорт преку ете овие можеби мали видеа кои што ги гледаат, приказни кои што вие ги раскажувате. Па во Македонија последните години воопшто трчањето во голем подем. Ако пред 10 години јас познавав 5 души пред мене што трчале маратони, полумаратони, значи тогаш беа популарни уличните трки, иако имавме некош и планински трки тогаш. Меѓутоа сега јас познавам барем 200 луѓе кои што трчаат. Значи, секој ден се повеќе луѓе се охрабруваат да трчаат прво на кеј, 3-4 километра. Тоа е најважно, почетокот, 2 километра ако истрчаш, потоа готово. Послем лесно е 10, 20. И често пати некој од нив им се допаѓа кога ќе истрчаат во планина или на водно или на некое друго место. Некој од луѓето многу повеќе им се свиѓаат, ми се допаѓа да трчаат во планина. Има многу специфични работи кои што планината ги нуди, кои што еве не ги нуди асфалтот или градот. Да. Многу доживувања, контакт со природата, чувство на слобода, на изненадување, на разни предизвици, калови, врекички, да, треба да се преминуваат, снег, дожд. Но тоа е нешто што навистина ти ги полни батериите, ти дава желба, нели, се повеќе и повеќе да се запознаеш себеси, да видиш кои ти се границите, да се надминеш на некој начин. Како вели Тања, кога ќе влезе чибијата, веќе нема откажување, се продолжува понатаму и сакате се повеќе и повеќе места да посетите различни планински предели и да ете сето тоа да
успеете да го пренесете на некој начин кон останатите и таа бројка на вистина, доколку велите дека пред неколку години биле само 5 луѓе кои што пред вас трчале, а сега се 200, тоа е на вистина за пофалба за сите вас кои што се трудите да го промовирате овој спорт и овој вид на планинско трчање, кој што до пред известно време беше тотално непознат. Меѓутоа, ете, се уште постојат луѓе веројатно кои што не знаат што ова значи. Меѓутоа, филмскиот фестивал е отворен за сите кои што сакаат да дојдат да посетат во среда во 18 часот во киното Фросине и да ги погледнат сите овие филмови кои што прикажуваат најразлични приказни и доживувања од планината. Да, влезот е слободен, значи ги покануваме сите заинтересирани да дојдат. Ке имаме и предходно во фоајето и изложба на фотографии од наши некои акции и трчање и планинарски акции. И ќе биде убаво да се погледнат филмовите, има навистина разни елементи од планинското трчање се офатени, па и тие лични судбини, маки на тој прв пат што се осмелил да истрча ултрапланинска трка, дека тие личните драми навистина се многу важни во целата оваа приказка. Овие се исклучително тешки трки и луѓето понекош навистина имаат секакви доживувања, екстремни, дури на граница на некоја издржливост. Треба сепак човекот кој се надпреварува и да знае до кај му се границите, но често пати желбата за да се заврши трката е поголема од можностите и доаѓаат дури критични ситуации, но не. Се надеваме дека нашиве, јас за нашиве луѓе можам да кажам што учествувавме, еве сега вчера се вративме од Истра. Значи, 7 надпреварувачи појдовме, 7 завршивме сите успешно. Процентот на успешност кај нашите надпреварувачи е на вистина високо ниво. Сите се спремни, знаат да си ги проценат целите, знаат да ги проценат условите во природата, што е многу важно за вакви. Каква облека да земеш, што да понесеш храна, за да можеш да успешно да завршиш. Токму така, ние во студиото сме ги имале како гости ултрамаратонците Жикица, Светлана и Јовица, кои што веднаш што се вратија од ултрамаратонската планинска трка Мон Блан беа наши гости и на еден кус начин и те успеа да ни пренесат нешто од искуството, тоа како е кога ќе се стигне на цел и кога ќе се погледне позади себе што е она што е постигнато и ете, никогаш не е битно местото кое што е освоено и кое што е завземено на таа трка, битно е дека се успеало на такви услови со толку голем број на учесници да се стигне на целта. Да, некогаш се постигнуваат и добри резултати. Да. Значи тоа, но на секој надпреварувач, мислам на секој што учествува во трките, најважно му е да заврши и да си ги испита своите граници до кај може. Да. Предпоставам дека во овој спорт таа етика е исклучително на високо ниво, значи не е да го победиш тој што трча до тебе, него да видиш самиот колку можеш и само испитување. Токму така, вие рековте дека ете во програмата на луѓе како нас и на овој видео фестивал Над облаците е филмот на Јовица Јованчев кој што всушност ќе прикаже дел од овие ултрамаратонски трки. Да, тоа е приказ како еден мал документарец од нивното учество минатата година на Ултра Трејл ду Мон Блан. И така, прикажани се некои аспекти, ќе беше убаво, значи со уште повеќе камери сето тоа да се покрие самите делови од природата горе високо во планините, но за тоа треба нели екипа да отиде од Македонија за да тоа да го снима. И тоа некои доволно да подобри времиња сите нас, тоа да. Мало филмче кратко што го направи да не мотивира да сите ние ете мечтаеме за да отидеме таму. Да. Кажете ми Тања, ете вие како ултрамаратонка се среќавате постојано со млади луѓе кои што ете можеби како што напоменав и не знаат многу за ултрапланинското трчање, па ете сте успели ли вие да привлечете некој со вас да дојде ете да се приклучи? Да, незабележително, ама да, ето како јас покрај Светлана што ете почнав да трчам и после некое време, луѓето со кои што дали возите велосипед на планина или качувате карпи, што и да правите со нив, нели сите тие влюбени во планина, сакаат од се нешто да пробат и има, не би можела да ги набрам, но има луѓе, има. Во секој случај тоа е добро, затоа што ете што поголем број луѓето успеваат да најдат свој мир, предпоставувам, горе во планината. Точно, да. Успевате да го оставите таму стресот од целата недела која што ете секојдневно не оптеритува на работа во секојдневниот живот, во сообраќајот, во... Точно, тоа е тоа што не поврзува сите нас, нели, што се бавиме со било како спорт во природа и тој неагресивен начин на живот и оставање на сите тие, нели, проблеми, тирети што ги имаме зад нас и кои ќе отидаме
да си го најдеме миро во планината. Така, ние гледаме сега повторно некои инсерти од филмовите кои што ќе бидат прикажани на овој видеофестивал, навистина мотивирачки, потикнувачки да ете сите оние кои што досега немале можност да дојдат да го погледнат овој видеофестивал, да ги видат овие можности кои што планината ги нуди. Навистина преубави предели. Верувам дека имате навистина голем број спомени кои што и не можете на сите да се сетите во моментов. Трајче, вие сте биле, предпоставам, на многу планински предели. Да, посетиле... сум учествувал доста и кај нас и во странство. И секаде е убаво. Секоја планина си е своја приказна. Многу зависи од временските услови во тој момент како ќе се погодат. Но исто така, значи, битно е луѓето што трчаат заедно, тоа дружење, тоа чувство на заедништво. И тука би сакал исто меѓу другото да спомнам и гостинот на вечерта на фестивалот. Секако да. Тања Стојановска е една извонредна личност, која што еве ќе дојде да поразговараме на некои теми околу планинското трчање. Таа е од Белград, инаку по потекло е еден дел од Македонка. И една личност која што непрестано трча, она е една од најдобрите, мислам дека е најдобра во моментот ултрамаратонка во Србија. И минатата недела, например, за 7 дена истрча 500 км во Словенија. Требаше да чествува и на Истра, ама веќе нозете и беа потечени од толку многу период, трчање. Да. Но сепак, значи, вториот аспект на сите овие трки, таа волонтираше 2 дена без прекин. Одеше од една до друга контролна точка, делеше храна, се грижеше за тие што беа уморни, исцрпени, им даваше чај и така. Значи, комплетно посветена на тоа што сака да го прави. Значи, посетителите на овој видеофестивал ќе имаат можност да бидат дел и на тема на вечерта на која што ќе може да поразговараат со најдобрата ултрамаратонка во Србија, која што има, како што напоменав, и македонско потекло, ќе може се што ги интересира да постават прашања, да поразговараат и секако да се сретнат со сите вас кои што се занимавате со ултрапланинско трчање. Увдека ќе направиме кратка пауза за блокот реклами и секако доколку драги гледачи вие денес имате некое прашање за нашите гости, во очекуваме до крајот на денешната емисија да се јавите и ете и вие да бидете дел од темата планинско трчање, секако видеофестивалот кој што во среда започнува во 18 часот во киното Фросина. Доколку имате некои прашања, 02-6091-924, 02-6091-925, но најпрвен краткиот блок реклами. Блокмакс ефикасен при различни типови болка. Од алкалоид. Македонска филхармонија на острата ги сетилата за концертот со наслов «Враќање». Големиот пријател на Македонија, маестро Дорон Саломон од Израел, по долгогодишна пауза повторно ќе застане зад пултот со оркестарот. Солист е фантастичниот руски виолинист Сергеј Крилов, кој ќе го изведе најпопуларниот концерт за виолина и оркестар на сите времења од Феликс Менделсон. На програмата е омилената руска симфонија број 10 од Дмитри Шостакович. 23 април, дом на РМ, 20 часот. Македонска филхармонија, без зборови. Мора да се почитува редот во здравствените установи. Затоа го воведовме електронскиот систем за закажување прегледи и интервенции, мој термин, преку кој точно го знаете времето за вашиот преглед во здравствената установа. Со мој термин се става крај на долгите редици пациенти во здравствени установи. За подобро и модерно здравство. Bye-bye.
Видео фестивал за планинско трчање е темата за која што денеска разговараме во студиото и секако за планинското трчање во Македонија. За таа цел во нашето студио се ултрапланинските тркачи Трајче Панковски и Тања Пенева. Доколку имате некое прашање, ве очекувам на двете телефонски линии. Имате време да се јавите и да поставите секако сето она што ви интересира за овој вид на спорт, кој што, како рековме, се почес... станува се помасовен и поголем број на луѓе се приклучуваат кон ултрапланинското трчање, а за таа цел, ете, вие Трајче, како долгогодишен планински тркач, успевате да организирате и трки овде кај нас во Македонија, за сето тоа да може и во наши рамки, во нашата држава да се одржува, да не мора сите оние кои што сакаат да одат надвор од државата. Да, се трудиме да го доловиме тоа што сме го гледале по другите земји, воклично на Западот. И организираме, еве веќе по пета година оваа година ќе биде организацијата на Крали Марко Трејлс, трки што се во близината на Прилеп. Има три должини, 16 километри, 31 километар и 65 километри. И организираме и неколку други помали трки. Интересни се овие трки што ги нарекуваме вертикал километар, скайранинг, 1000 метра висинска разлика, но што помало растојање. Значи, тие се многу кратки, но многу стрмни трки. Тука тие луѓе што имаат експлозивен карактер, што сакаат силно додат, доаѓаат до израз, но учествуваат сите што сакаат. И имаме оваа година еден интересен проект. Првпат ќе направиме прекугранична трка од Косово преку Шарпланина. Во Македонија се вика Шарпланински Sky Race. Го правиме, значи, во соработка со луѓето од Косово, од Србија и од Македонија, и тоа е исто ќе биде еден интересен предизвик и за организација, и за луѓето што учествуваат, да се премине Шарпланина, да речеме, од една во друга држава. Оние кои што сакаат да добијат некоја информација повеќе околу овие трки, каде може да ве најдат, каде може да се информираат околу ултрапланинското трчање? Ете сега фестивалот во среда, отворен за сите. Да, ние ќе бидеме таму сите наши членови. Ние сме членови на Планинарско спортско друштво Мак Петрол и на Сдружение Трекс, кое што е, да речеме, Сдружение пред се за планинско трчање, но и за други екстремни спортови, алпинизам. Сакаме експедиции да правиме, не сме направили се уште, ама имаме пари, ќе направиме. Да, финансиите секогаш се проблем. Да, така да, желбите се многу, ама мораме да се снаоѓаме во овие услови што се тука, да можеме да организираме колку што би успеале, значи, за да има нешто и кај нас. Токму така. Напоменавте во првиот дел дека доцна во ноќта се вративте од Истра, бевте 7 македонци, и овде можеме да погледнеме дел од фотографиите кои што се уште така тазен или од вчера, да видиме како тоа таму изгледало и што се случувало во Истра. Навистина, 7 учесници, сите 7 успеваа да стигнат на целта. И ете, со импресии се враќате овдека во Македонија. Па како беше на Истра? Еве да погледнеме. Истра, еве, тука има некои фотографии, значи тука е еден ултрамаратонец од Словенија беше прикажан. Во жолтите мајци сме ние, многу убаво кога ќе се појавиме така сите во исто се гледа дека сме некоја екипа организирана. Еве, со победникот од минатата година е тој во средината, господинот од Америка. Има трки во Истра три: на 100 милји, значи на 160 километри, на 100 километри и на 65. Наши луѓе оваа година учествувавме двајца на 65 километра и 5 луѓе на 100 километра. Во доста тешки услови, врнеше дожд во горните делови на тие на 100 километра и снег. Беше многу ладно, имаше многу кал. Имаше доста луѓе од другите екипи, од другите држави што се откажува. Има сериозни проблеми, но еве нашите луѓе се покажа спремни. Да, секој треба да си ги знае можностите и капацитетите, никогаш ете на едни вакви трки да не се профорсира организма доколку покаже во одреден момент дека е. Да, убаво, правилно да знаеш кога да земеш храна, колку да земеш, што облека да понесеш, ракавици, јакна, шушкавец, се што е потребно за да соодветни патики за таков терен. Неколку пати газевме преку реки, во калови, цело време. Чи горе дуваше ветар, може би 60-70 км на час, студен ветар. Температурата
на моменти скоро до нулата се спушташе од кога дуваше така силен ветар. А еве го, тоа е веќе тука втора половина на април, сме малку неочекувани временски услови, но мораме да бидеме спремни. Во природа се може да се случи. Токму така. А кукаве бројот Тања на девојки кои што се занимаваа со ултрапланинско трчање? Еве, јас денеска те запознав и тебе, Светлана исто така, една наша ултрапланинска тркачка која што навистина сака да биде постојано во предизвици до своју да биде дел од планините. Па има ли број на девојки задоволителен? Недоволно, сепак би рекла недоволно. Има многу девојки кои што трчаат, но се ориентиране кон трчање на асфалт. Би сакала сите тие да пробат на планина и да бидеме помасовни на планина. Сепак сме малце се уште девојки. Да, Кајна, зборам за Македонија, инаку за пошироко тоа е веќе многу масовно. Така, трече, во Македонија ете постојат голем број на ултрапланински тркачи, луѓе кои што се занимаваат со трчање, што е она што во последен период се случува, има нешто да ни кажете, некои резултати, некои интересни случувања на кои што ете сте биле во последниот период вие како ултрапланински тркачи, освен Истрава, вчера што се случи? Па, минатата година тоа беше најголемиот успех на планинските луѓе што трчат по планина од Македонија, ултрапланинските тркачи. Тоа беше успешното завршување на Ултра Трејл до Монблан на Светлана, на Жикица и на Јовица, бидејќи тоа се смета како врв некаков во планинското трчање. Успешното завршување на таа патека од 168 км со 9600 метра висинска разлика. Другото, еве, оваа година сега, значи во Истра, одличен беше успехот на Јовица Јованче повторно, значи тој е во една константна форма и стално ја подобрива. Во уче имаше можеби околу 200 надпреварувачи од 30 и нешто земји од светот, он беше 11. Браво. Така да тоа е, мислам, навистина и другите наши луѓе што учествува, Александар Симјановски од Тетово беше само 20 минути позади Јованчев. И другите што учествува имаат добри резултати. Така да... Горди сте на сите оние. Да, баш сум навистина горд што се повеќе има. Морам да го спомнам Игор Пирковски, едно младо момче што минатата година, пред неполна година ни се приклучи во клубот и планина Скопски маратон имаше истрчано 5 км. Толку беше. На Крали Марко истрча 65, 64, 65, понатаму ќе оди преку 100. Одлично трча. Дечкото многу го сака трчањето, се заљуби во овој спорт. Така. Така да имаме многу такви примери. Луѓе како нас е името на овој годишниот видео фестивал на планинско трчање, па какви се тие луѓе како вас и што треба да поседуваат за да ете видат дел? Па тоа се луѓе како нас и како вас, значи сите сме. Сите можат. Сите можат. Секој што сака, битно е да проба, ако му се допаѓа. Со тренинзи се може да се постигне. Значи, јас кажам повторно, ако истрчаш 2 км на кеј, понатаму се е лесно. Тие првите 2 км се најтешки човек да се реши така, да ги така, истрчаш. Тања, може би сметаа дека е полесно да се трча на асфалт, спомена за девојките, а дека ете, планинското трчање е потешко, дека има поголеми предизвици. Има ли вистина во тоа? Па, тебе, не јас колку сум компетентна да коментирам за трчањето на асфалт, дали е полесно или потешко и тоа не знам, но треба да се проба, треба да се проба. Мене тоа што ме влече во природа да трчам, на асфалт ми е некој тренинг што го правам, затоа што не уживам толку во тоа. Идам во планина заради природата која што ме обкружува и заради предизвикот што ми го дава таму и не можам да кажам едното или другото е потешко, зависи или од километрите колку што ќе се трчаат на асфалт. Ете, јас немам некој обид поголем на асфалт од полумаратон на Скопски. Не сум пробала ништо повеќе од 21. Така да не знам дали е потешко. А во планина колку имаш? Планина до сега најмногу 80 км. На асфалт 20. Самиот одговор на ова. Значи, љубовта и она желба, волјата, големата волја е најбитна, нели? Така, тоа се планински трки кои што траат и подолг временски период. Тука треба навистина да се има цврста волја и се зајакнува многу и духот на човекот. Секој оној кој што ќе успее да стигне до целта, со самото тоа веднаш станува многу појак во својот карактер и поиздржлив и многу полесно веројатно потоа се соочувате со секојдневните проблеми. Помага во секој аспект од животот соочување со вакви работи.
јас и за тоа еден дел од сета оваа приказка им го препорачувам на луѓето. Прво, мора да си искрен со себе. Нема тука лажење, јас ќе го завршам. Значи, ако си искрен со себе, ќе знаеш што те чека, ќе се спремиш добро и ќе го завршиш. И понатаму тоа секаде во животот многу помага. Да. Ние денеска се потрудивме накратко да доловиме дел од искуството и од она што значи ултрапланинско трчање, меѓутоа верувам дека во целост сите оние кои што сакаат да слушнат, треба да дојдат во среда во кино Фросина, тука ќе се погледнат во целост и видеата кои што ние ги прикажуваме во позадина во текот на разговорот и веројатно голем број на искрени приказни пренесени на видео. Има многу убави приказни. Би сакал само и да го скоментирам на кратко тоа што беше предходно. Значи, тоа беше приказ на една трка што ќе одиме, се надевам, во октомври во Кападокија, во Турција. Тоа е еден прекрасен предел и предизвикувачки со тие пештери во Карпите. И таму веќе сме пријавени, ќе учествуваме, едве чекаме да одиме. Значи, да се вратам на фестивалот, ги поканувам сите луѓе што се заинтересирани да дојдат. Има многу убави приказни, многу убави настани што ќе бидат прикажани, па кој сака нека пове. Така, мене ми е драго што денеска бевте дел од 24 оси срце, што на ваков начин ја започнавме оваа работна недела. Верувам дека среда среќен ден сите ќе бидат во кино Фросина и ќе се запознаат одблиску со планинското трчање, па можеби некој за прв пат ќе се одлучи да праша кога е првата трка, кога е вашиот прв собир и каде може да дојде за да ете. Се надеваме на повеќе такви луѓе. Да, ете да. И водно е тука во Скопје, во близина како еден почеток можеби кон планинското трчање, па потоа да. Предизвиците одат се повеќе и повеќе. Така веројатно сите почнуваат рече. Обично тие што се од Скопје, да, на водно. Им станува досадно после да. Некое време и бараат нешто повеќе и поинтересно. Па и тие луѓе што се качуваат редовно на водно, па некогаш ќе се осеќаат повесело, па ќе си потрснат и така почнуваат тие работи. Супер. Драго ми е што уште еднаш ќе кажам денеска бевте тука. Верувам дека ќе имаме можност повторно да се видиме со вашите следни проекти, со Крали Марко трката која што е некаде на лето ми се чини. Та е во септември, 26 и 27 септември. Да, 26 и 27 септември. Меѓутоа, ете, тука сме во текот на целата година за сето она што се случува, ние сме отворени да им кажеме на гледачите што е она со што ние во државата располагаме, какви се луѓе имаме со каков спорт сите се занимаваат во вашите друштва, затоа што не е многу медиумски знае да биде покриен планинското трчање. Ви благодариме што не поканивте и што дозволивте вака да се презентираме фестивалот и нашиот спорт. Да, јас ви благодарам и се гледаме во среда. Да, секако ви благодарам да. И на убавите материјали кои што ни ги донесовте, кои што ете може нашите гледачи да ги погледнат во целост, сето тоа може да се погледне секако што еднаш ќе кажеме во среда во 18 часот во киното Фросина. Благодарам. Драги гледачи, ви благодарам што денеска бевте дел од 24 оси срце. Верувам дека уживавте во разговорот, во видеата кои што ги погледнавте. Планините секогаш нудат добра релаксација и уживање, па доколку имате слободно време, доколку сте расположени, гостите ви кажа што е сето она што треба да го поседувате за и вие да бидете дел од планинското трчање. Ви посакувам пријатен ден и уживајте со програмата на телевизија 24 вести.